Почитувани гледачи, добровечер и добредојдовте во уште едно издание на емисијата низ призма на телевизија Сонце. Четврток 21 часот. Вечерва на многумина им е слава Свети Никола, па нека им е вечна. Долги векови уште нека ја слават и нека се спомнува неговото име низ православните домови. Вечерашната тема ни е Европската унија, последниот извештај од Европската унија и каде оди Европската унија, а каде Македонија. Гостим во студиото на телевизија Сонце амбасадорот Љупчо Арсовски. Најнапред добро вечер, добро дојдовте во студиото на телевизија Сонце. Добро вечер. Почит кон сите ваши гледачи, меѓу кои сум ја еден од нив и посебно честитки за сите оние кои си го слава Свети Никола и си имаат слава, а јас ќе почнам од внук ми Никола. Так. Благодарам за поканата да видам гостин во вашата емисија. Македонија го доби веќе последниот извештај, во него нема датум за почеток на преговори. Наводно на седницата која што била последна на Советот на министри на Европската унија, односно на Советот на лидери во Европската унија, двајца лидери, грчкиот и кипарскиот, биле против, останатите 25 биле за влез на Македонија во Европската унија, но поради за датум за почеток на преговори со Европската унија, но поради консензусот тоа не е донесено. Има ли вистина во сето ова? Може ли Европската унија да направи притисок врз Грција и Кипар во случајот на последната седница да направи дополнителен притисок за да ги одблокираат, да ја блокираат кочницата? Па, овој процес за нас е и долготраен и болен затоа што веќе пети пат се повторува истата ситуација со одредени варијации во нивните соопштенија, со некогаш додаване на посебни услови, некогаш пофалби мали и така натаму, но сепак од Загреб 2001 година поминаа веќе 12 години. Долг период и како што рековте, консензусот е една од болните точки што ги има самата Унија. Некогаш и за тоа стануваше збор, но за сега нема смелост да се донесе некаква решение за минус. Јас би рекол би требало најмалку минус 2, бидејќи со минус 1 ништо не се прави. Ние посебно пак би останале надвор од процесот, бидејќи ги спомнавте соседна Грција и како сврзани садови со Кипар. Ако не е Грција, ќе биде Кипар. И штета што били Кипар, бидејќи и двете земји добија некакви големи бенефиции, им затворија очите тогаш големите сили, посебно Франција и Германија, кога да речеме Грција беше примена во тогашната Европска економска заедница за некоја среќа или како да го кажам тоа. Јас бев тогаш во Грција на служба и го следев од еден друг аспект процесот на влегувањето на таа земја. А ако го спомнеме Кипра, па уште полошо, Кипар си останува и натаму со проблемите, со познатата резолуција за Кипар, која се уште си стои во Обединетите нации. И замислете, тие две земји оспоруваат право на една земја која, да речам, многу повеќе ги исполнува условите да биде членка на Европската унија во тоа големо семејство, отколку што беа и двете земји, па и некои други од регионов на ниво кога беа примени во Европската унија. Европската унија во последниот заклучок вели Македонија да ги надмине добрососедските односи и се да ги подобри добрососедските односи и се нотира првомартовскиот договор по настаните од 24 декември, односно политичкиот диалог. Тоа се двете оние клучни препораки кои што тежнеат во извештајот со низа други правда, демократија, слободи и така натаму. Ме интересира ваше размислување. Колку Европската унија поставува нерезонски побарување од страна на Република Македонија. Внатрешните проблеми на Република Македонија се едно и според мене тие треба да се решат внатре, а колку Европската унија пак се обидува да се замеша токму во тие внатрешни проблеми и колку се обидува да застане зад собствената членка во една неправедна битка за менување на името Македонија.
Па, видите, Европската Унија секогаш ќе најде одредена или ќе најде одредени добри формулации, во тоа се признавам шампиони, да го да го извезат сообщението со одредени зборчиња како продолжува процесот, добри има вести и така натаму, и така натаму, и така натаму. Ние овде трчаме по сите формулации и сакаме преку формулациите да видиме до кај сме. Не сме до никаде. Ние сме таму кај што сме. Си работиме, работиме, имаме проблеми, имало и ќе има проблеми, не само кај нас. И во другите земји што ги спомнав, имаше уште поголеми проблеми, па некако беа надминати или им се подзатворија очите на тие што ја беа задолжени за, за тој процес. Европската Унија, кога ги донесува сообщенијата на крај, нормално е дека неа се ние знаеме дека имаме земји кои не подржуваат и имаме една до две сигурни, да речам две сигурни, и неколку што се тука до нив, ако затреба да да придат во на помош, како што тоа беше во Букурешт 2008 година. Ние, како земја, мораме да знаеме дека треба да си продолжиме во изградбата, во доградбата, во засилувањето на сите оние критериуми од Копенхаген и така натаму, или, ако сакате, по-конкретно, на забелешките што ни биле дадени последниот пат или сега што се дадени, да продолжи или да се засили договорот од 1 март и политичкиот диалог и добрососедските односи. Македонија мислам дека покажала до сега и низ конкретни ситуации, па и бевме многу активни околу донесувањето и барање за донесување на, на резолуција за добрососедски односи, не само на Балканот, воопшто после оние сите процеси што се одвива во, во поранешна Југославија преку војни и така натаму. Нашите миролјубиви чекори сме ги правеле уште на почетокот. Ние кај нас долги, долги, долги години, да не кажам и дури сега, не сме имале тоа што се случуваше во една европска Грција, да се собираат милион луѓе на плоштадите во Солун, во Атина, да презлегуваат разни сообщенија на одредени политичари, на црквата, ако сакате уште повеќе, и така натаму. Процесот со Бугарија е многу сложен, бидејќи односите се оптоварени не од сега, не од 1991 година, туку далеку, далеку, далеку. И за време на војната да се вратиме и меѓу двете светски војни, или од почетокот на 1900 година па навака, кога очигледно дека постоеле старите аспирации не само во Грција, не само во Бугарија, и понатаму за кои стоеле високите тогашните силни држави за одредени планови на Балканот. Тоа е веќе романтизам и тука треба тоа да се напушти. Треба да гледаме напред. Оној момент кога и двете земји сами кај себе ќе ги надминат тие прашања, ќе го надминат тој романтизам кој го филуваат сега со европски критериуми, со не знам што, да задирате во идентитетот, во јазикот, во историјата и така натаму. Па постојат форуми, повелете, моите предлози како амбасадор своевремено во Грција до одредени грчки професори кои биле и текако инволвирани во политиката, беше дојдите на разговор, како што правиме тема Крушево и Крушевската република, да ќе направиме теми и околу името, разговарате со историчарите, со професорите. Молк. Колку Европската Унија има двојни аршини кога станува збор за приемот на нови членки. Бугарија со криминал многу голем, влезе во Европската Унија, се направија низа одстапки. Романија исто така несредена, ова се последните две држави кои што ги споменувам. Проблемот помеѓу Хрватска и Словенија долги години, околу нивното разграничување, се уште мислам дека не е донатачен во целост, не е разрешен. Ме интересира, за нив имаше можност, за Македонија нема можност. Под плаштот на некаква консензуалност.
Колку Европската унија ги почитува меѓународните правни акти, ако сама да се повикува на сето тоа и ако бара меѓународниот суд за арбитража најчесто да донесе некаква одлука? Да, да почнам и да се надоврзам практично на ова што го кажавте и во еден од заклучоците што е донесен дека отворените прашања и проблеми треба да се решаваат во согласност со меѓународното право и утврдените принципи вклучувани преку спроведување на законски обврзувачки договори така натаму и така натаму. Тука имаме меѓународно право за кое во моменти кога нам не одговара, не им одговара на некои членки, посебно на земјата со која спориме, со која нас ни оспорува името и идентитетот, имате политички решения и политички одлуки. Веднаш по донесувањето на познатата пресуда во Хаг во корист практично на Македонија, се огласи највисоката личност во НАТО, кој едноставно го минимизираше и рече ова нема да има влијание. Сега сме соочени со политичко решение, бидејќи практично ако би се почитувало меѓународното право, самата времена согласност членот 11 ги решава и го решава ова прашање за наш прием во евроатлантските интеграции. Вели дека првата страна нема да спори, нема да се противи за влегувањето на земјата, на втората земја во членство на европските атлантските интеграции доколку влезе со референцата од Њујорк. Чиста работа. Тие тоа сами го спорија и НАТО, и сега и Европската унија едноставно го занемаруваа тоа. Значи имаме повреда, тешка повреда на еден договор. Значи по самото сообщение на Советот се гледаат двете работи. Значи политичка одлука и непочитување на токму на она што бараат тие, да се почитува меѓународното право. Македонија може би како ретко која држава има релативно голем број донесени закони и идентични со законите на Европската унија. Законодавството речи се изначено дури некаде Македонија и предничи. Што значи дека еден дел од критериумите е исполнет за членство во Европската унија и може би најглавниот хомогенизација на законодавството, едноставно приближување. Колку сега тука големите сили, како Франција и Германија, можат реално да направат притисок врз Грција, за таа да попушти и да се даде датум за почеток на преговори со Македонија, а потоа низ фазата на преговори, бидејќи има еден куп поглавија кои што треба да се затворат, да се изнајде начинот за решавање на добрососедските односи. Дали тоа ќе значи мотивација за Македонија и од друга страна, мотивација за Грција да покаже дека стои на својата агенда за 2014 година Западниот Балкан да биде интегриран во Европската унија? Да ви кажам, немам илузија дека ќе може да дојде до една таква ситуација, да се направи таков притисок да Грција едноставно попушти или се повлече од досега искажаното врзано за процесот околу името. Зошто го велам тоа? Сведоци сме дека неколку години наназад ескалира, се засилува нивната реторика, како што беше и овие денови, од еден од министрите за екологија, чинам, во Америка, потоа Венизелос денојуве пред да влезе во Брисел, истакнува одредени позиции кои далеку се оддалечуваат од проблемот. Самата Европска унија, многу земји, ако не и сите, рекоа дека ова е билатерален проблем. Да. Уште министерката Бакојани, која после тоа ја наследија и другите министри, ја продолжија политиката на искажувањето на црвените линии, цврсти ставови и дека ова меѓународен проблем. Па ако беше меѓународен проблем, а прво беше проблем на Европската унија, бидејќи ние таа една земја, незина членка, без прашање отпочна еден таков процес. Европската унија немаше сили тоа да го реши, тоа го испрати во Обединетите нации. Обединетите нации донесува резолуции и се формира, да речеме, еден процес со медијатор. Починаа медијаторите, процесот, еден од нив почина, другиот е исто така во години, процесот се уште трае и нема
да речам, некакво решение на повидо. Зашто? Дека се проширија темите. Резолуцијата зборува само околу проблемот со името што го предизвика едната земја. Значи, толку е. Меѓутоа, процесот се продолжи. Јас лично немам илузија дека така лесно може да се најде решението, дотолку повеќе што ние, како, да речам, сеќа фатам тука седмата сила, практично медиумите, како да цело време трчаат и ги разглабаат и се зафаќаат за одредени новински, други, некогаш и полупроверени информации што се лиферуваат низ грчкиот печат, да речеме. И ние постојано одиме, ги објавуваме тие кај нас и нашиот народ едноставно е толку исполитизиран и се бави со името претерано, што е не е случај со Грција. Грција не еднаш во неделата, еднаш во месец дена ќе се појави нешто и после тоа нема ниту еден збор. Значи, таму е исто така, на извесен начин, така мислам, диригирана оваа ситуација. Во одреден момент се добиваат одредени потреби за импулси, ги пуштаат и после кај нас почнува цела недела разни наслови, разни имиња, разни прогнози и така натаму. За жал, јас лично не се бавам со дневна политика, не сум никогаш не сум бил во ниједна партија. За жал, партиите почнуваат да се бават со таа работа и со сериозни и тешки изјави кои не му носат добро на целиот процес и на еднината на земјата. Ме интересира колку, сеја малце морам да направам, ме повлеча вашиот одговор, колку можеме да си постигнеме автогол кога ние си го издигнуваме прашањето за нашето име на толку високо ниво во нашава Македонија? Каде е сега тука приказната, како тоа го гледаат тебе, да речеме, дипломатите? Вие сте биле дипломат, амбасадор, кога во една држава ќе се отвори круцијално прашање на високо ниво за самата себе, внатрешните проблеми. Како дипломатите од надвор тоа го гледаат? Ние, како што рековте, премногу си се заморуваме со нашето име внатре во Македонија, мислам. Морам да ви кажам дека моето искуство од средби со многу амбасадори, не само во земјите кај што сум бил на служба, туку и овде, и во земјата, имаат почит, навистина, кон нашата позиција. Имаат одреден респект и према тоа што го добиваат од своите земји визави Грција. Меѓутоа, ја изразуваат генерално сите загриженоста што понатаму. Како понатаму? Како понатаму? Морам да кажам дека навистина ја познаваат ситуацијата, но тие, како представници, во личниот разговор имаат комплетно, не само симпатија, посилно од симпатија, особено по тие што престојувале и што биле на различни форуми, што се среќавале со наши политичари, со наши видни личности од било која сфера. Значи, на извесен начин, имаме една позитивна клима од тој аспект, меѓутоа да се разбереме дека одлуките се донесуваат во владите на тие земји и треба многу работа на повисок ниво, за да се направи една добра клима за решавање само меѓу двете земји. Јас тука ја завршувам мојата дискусија околу името. Зашто? Ние сме обврзани со една со две резолуции на Обединетите нации, има медијатор, тој процес тече и тоа треба да се случува само за едно прашање меѓу двете земји. Јас така го разбирам поедноставно. Дозволивме во одредени периоди, преку ова што го спомнав околу седмата сила, од непроверени, проверени, кажани, знаете, на разговорите, многу се зборува, на било кој разговори, многу се кажува, секој настапува со свои планови, се бараат слабите точки на преговарачот, на преговарачката страна, па се лансираат одредени спинови и така натаму, и се создава една
како да кажам, во нашински збор, една јанија, една манџа тешка. И во тоа тие ја ловат целата ситуација, понатаму ја разбиструват и ќе останат коските кои ќе ни заглават, не дај Боже, во грлото. Овде ка никаде сакам да направам еден излет од денешниот разговор, а пак е поврзан со Европската Унија. Пред десетина години извадивте една книга «Водич низ Европската Унија». Тоа беше некаде 2004 година. Да. Што вели водичот низ Европската Унија и што се променило во однос на Македонија од 2004 до денеска? Па, видите, водичот беше еден проект, една идеја моја која реализиравме со професор Лазаров и вашиот колега Петар Залев во тоа време, за да направиме и ние еден чекор како интелектуалци и така натаму, направивме еден разговор со десетина луѓе во Македонија за да ни подготат еден дел секој од својата сфера, секој од својата сфера, бидејќи Европската Унија и кога ќе ги почнете преговорите, како и ние што сме ги имале до сега, да речеме јас како национален координатор, подредени прашања во делот за правда и внатрешни работи, азил, лични карти, така натаму, пасоши, сето тоа. Значи, секој кој ја владее таа материја, посебно од аспект на Европската Унија, подготви еден дел и тоа беше водичот. Практично, оваа книга требаше да биде еден водич за учениците од повисоките класови, матуранти па и студенти. И оваа книга беше направена на 4 јазика. Јазик кој се најмногу зборуван во Македонија. Тоа е македонскиот, албанскиот, турскиот и српскиот јазик. И сите во една книга. Мислам дека тоа им се допадна на тогашното водство на Европската Унија, на канцеларијата на Европската Унија, амбасадорот Керини и амбасадорот Василис Марагос, кој инаку грк. И со широко срце го помогнаа до 80-90% овој водич и го промовиравме во клубот на пратениците тогаш. Значи, книгата беше да се доближи на сите јазици што се зборуваат во Македонија, да секое дете свати дека овде има и македонски, и турски, и албански, и српски. Не сепарати. Тоа беше за прв пат и тоа беше како една лекција и за Европската Унија да ги прават сепаратите на сите јазици ги прават, ама ги прават одвоено. Вака беше на едно место. Значи, да ги направиме сите чекори од наша страна и да бидеме спремни оној момент кога ќе влеземе во завршна фаза во преговорите со Европската Унија. Тоа беше идејата. Да уште младите поколенија сватат дека ние алтернатива друга немаме. Ќе одиме со Блискиот исток, со Далечниот исток, ќе одиме со исток. Ние живееме во Европа. Веќе сме заокружени, ако сакате, со еден ѕид на земји од Европската Унија. Ние сме внатре сега во дворот. Околу имаме куќи, тоа се Грција, Бугарија, Романија, Унгарија, Полска, Словачка и така натаму, и така натаму. Од другата страна се Италија, Шпанија, Велика Британија. Значи, ние сме сега тука во котелот внатре. Ние немаме друга алтернатива. Ние не можеме да бидеме, условно кажано, некогашна Албанија која се врза со Кина, прво со Русија, па со Кина и така натаму. Зборувам, подсекам само на некакви времења кога тогашните лидери мислеа дека на друг начин може да се ги напуштија тие позиции. Сега е Албанија веќе и таја пред, мислам, зачекорена во тој процес. Значи, идејата ми е дека ние во земјата мора да си го работиме тој дел и да си го продолжиме, да го зацврстуваме процесот на изградба на обштеството во правда, внатрешни работи и така натаму. Се она, да, кога ќе дојде европеец, свати дека влегол во европска земја. Тоа ми го рекле многу амбасадори што ме подсетивте. Ние кога доаѓаме, мислиме дека сме во европска земја. И затоа, на почетокот реков дека ние сме на многу повисоко ниво во развојот во многу многу сфери, од да речеме една Грција 81 година, од една Бугарија, од една Романија 2007 и така натаму и така натаму. Значи, нашата благосостојба е многу поблиска
до европската, отколку што била во тие земји тогаш, споредбено. Е, се политичките прашања, се политички прашања и ако се постават, за нив треба многу политика. Ме интересира колку Европската Унија со овој начин на однесување кон Македонија ги деморализира македонските политички власти, македонските политички елити и колку реално дава можност за тие да размислуваат кон други приоритети, односно кон некои други земји и други сојузи. Сојузот, например, со некаква соработка со Русија, сојузот за некаква соработка, еве, економска со Кина и така натаму, претежно на економско поле. Колку Европската Унија ја оттрнува Македонија? Па да ви кажам, голема улога играат медиумите, голема улога играат одредени изјави на државните и политичките раководители на различни партии во земјата и начинот на кој тоа се пренесува од страна, повторно ќе спомнам, седмата сила, медиумите. Она што ќе го лансират медиумите, во најголема мерка може да го малце сврти, да го намали интересот и така натаму. Доволни се 5-6 наслови во весниците, за да народот се деморализира, а уште помалку па кога ќе се појави некој кој ќе каже ние треба да се свртиме комплетно кон Русија или ние кон Кина да се свртиме или кон арапските земји и готово. Мислат дека ќе го најдеме решението и готово е тоа за нас. Значи, сакам да кажам дека народот како народ, мислам дека сака во Европската Унија генерално, во оние проценки што сме ги имале на увид од различни агенции кои го гледаат мислењето, кои го сондираат мислењето, меѓутоа важно е, велам, на кој начин сето ова ќе се представува низ печатот. Дали Европската земја, како што Европската Унија прави ЗИД и така натаму, и така натаму, и така натаму. Едноставно, на тој начин никој не забележува кај сме ние и што правиме ние, туку цел време дали Европа греши, дали им дава подршка на и дава подршка на Грција така натаму и дали ќе ни помогнат и нема да ни помогнат. Ние сами овде прво, ако не си помогнеме, ако не сме сплотени со единствени ставови, ако не сме сплотени во целта да изградиме навистина едно културно една културна средина, едно пристано место за живеење со сите стандарди, така што влегувањето во унија за нас ќе биде само една формална формално преминување наеднаш во едно семејство, бидејќи вие истите обичаи ги имате дома, значи законите што ги спомнавте, начинот на изградбата на општеството и она што уште еднаш пак ќе го кажам, сплотеност. Колку Македонија треба да поработи на сплотеноста? Дали од една страна црвените линии кои што ги појавува Грција и нивниот став околу тоа дека Македонија не може да биде членка во Европската Унија доколку не го смени своето име. Од друга страна, во Македонија се чини дека нема изградено таков некој цврст став. Иако сега гледаме во последно време дека и опозицијата преку изјавите на Зоран Заев доаѓа до опозицијата дека ние сме македонци, македонци треба да останеме. Ме интересира колку македонските политички елити не направат една црвена линија, бидејќи се ми се чини дека ние во Македонија повеќе си ги даваме имињата отколку некој друг што не прекрстува. Па да, се враќаме повторно на темата што ја експлоатиравме околу, да, околу улогата на медиумите и се разбира политичките партии кои се дел од она што медиумите го презентираат постојано. Ја денеска морам да ви кажам, јас се вжашив од одговорот на поранешниот министер, сега портпарол на главната партија албанска во владата, дека мора да се реши името, името и името. Мислам дека тоа нема да ни помогне. Тоа не ни помага. Чинам дека она што го кажав во преговорите кои се прават и во работите, се бараат weak points, слабите точки. И се некој ја кажува слабата точка која е наша во процесот
навлегување на Македонија од почнување на преговори за финален влез во Европската Унија. Значи името. Па името е веќе абсолвирано во времената согласност. Никој не ја спомнува времената согласност. Замислите, еден документ меѓу двете земји е повреден, врз кој Македонија има право да си влезе и после да, за мене е опасна таа теза, опасна е таа теза, дајте да влеземе, па после одмет веднаш ќе почнем да го решаваме. Опасна е таа теза. Зошто? Ке бидете обврзани да направите тоа што треба да го направите, тоа што го сакаат. Ако влезете со таков услов, влегуваме со услов, аман заман да влеземе. Ма ние нормално требаше да си влеземе со референцата, привремената референца од ОДА, затоа што на тој начин ние ќе бевме равноправен член и ќе можевме на по јасен начин и на поблизок начин на иста маса да разговараме за проблемите кои не оптоваруваат. Ме интересира ваше размислување околу името на нашата држава, односно околу признавањето на Република Македонија од страна на Франција и Германија. Еве се ја видовме дека и германската канцеларка го прими Метју Нимиц, па потоа дојда наговестување дека Германија ќе се заложи повеќе да се деблокира евроинтегративниот процес на Македонија. Ме интересира колку македонската дипломатија е силна во Германија и Франција и колку тие се наши реални пријатели, бидејќи тие не условуваат со името Македонија, ама мислам дека се уште не немаат признато под уставното име. Факт е дека оние што не признаа, не признаа пред, да речеме, како Бугарија е се членка на Унијата, да. Нели? Меѓутоа, таа само во рамките на Унијата мора да го мора. Не знам колку мора, меѓутоа, сите се повикуваат на некаков консензус, на некакви обрски, иако знаеме дека во интересните сфери на секоја земја одскокнуваат, па се казнувани, па се критикувани и така натаму. Што значи, ја не исклучувам можност да во еден момент некој од земјите пак се договорат и го направат тој исчекор и да не признаат и со уставното име, иако морам да кажам навистина со една гордост дека и како една дипломатија од 96-та година натаму го отпочнува, секаде успеавме во сите земји на Европската Унија, барем комуникацијата, кореспонденцијата, таблите кои се истакнати на зградите на нашите амбасади, вклучително и во Атина, да биде со уставното име. Тоа малку мина, мислам дека го знаат. И во Атина, нашата табла на зградата е со Република Македонија. Само тоа е дел од оној преговорачки процес кога ги спроведував деловите од времената согласност, се договоривме дека таа табла ќе биде само по стакло и ништо друго. За да нема директен допир, а директен допир има окото, стаклото си е. Само таа табла е само по стакло, единствено само во Грција. Меѓутоа, согласно договорот, така стои. Значи, сакам да кажам, во целата Европска Унија, комуникацијата и се е со уставното име. Значи, ова е процес кој по мене е на наша страна, не дека ние сме единствено во право. Меѓутоа е навистина спор за едно ирелевантно прашање, бидејќи првобитните обвинувања на соседната земја повеќе не постојат и никогаш не сме ги покажале, потенцирале или сме се обидале нешто да направиме. Ниту иредентизам, ниту напад врз Грција, територијални и така натаму. Напротив, територијални со тоа што, не знам колку, стотици илјади туристи секоја година и секој месец и секој празник ја окупираат Грција. Околу Европската Унија. Ме интересира околу нивните, еве, да речеме, начала на право до кој што се држат. Србија веќе во јануари го добива датумот за почеток на преговори и би требало да отпочне со преговарачкиот процес. Црна Гора исто така се наоѓа веќе пред преговарачка позиција, пред преговарачка маса. Ние бевме и пред Србија и пред Црна Гора некаде на рамниште со Хрватска. Проблемот со Грција не е вовлечен назад. Но ме интересира,
Како Србија до пред само година дена беше таа лошата која никогаш нема да влезе во Европската унија и веднаш со договорот со Приштина стана омилена земја во Европската унија. Ме интересира колку сега тука реално Европската унија ги почитува правата и обврските на една држава. Колку таа ги почитува и колку сака таа да се меша директно во дури и надворешната политика на тие земји. Спорови со соседите имале сите земји кои се примени посебно делот на Балканот или Југоисточна Европа при приемот на во Европската унија. Романија беше наеднаш два пати враќана, проблеми имаше со соседна Унгарија, Унгарија правеше одредени проблеми околу малцинството и така натаму. Се сеќавате Словенија, Хрватска околу границите и така натаму. На Србија навистина на известен начин и беше направена еден преседан во меѓународните односи кога на едностран начин беше прифатена независност на една суверен дел на незина територија која пак ја покриваат други документи, резолуции и така натаму од Обединетите нации и сето тоа. И кога ќе се запрашаме сега за Македонија, ова прашање е толку минорно во споредба и не може да се споредува со тие другите. Не може да се споредува. Зошто? Затоа што во ние не сме имале никогаш директно оспорување, освен преку медиуми, преку печати, преку такви, да речам, писанија од двете страни. И Бугарија, ако сакате, и Грција. Територијално никогаш не сме покажале никаква аспирација, никаде. Ги исклучувам емоциите, романтизмите во диаспората и така натаму. Ги исклучувам. Тоа не може да биде, да речем, основа за некоја критика, но за жал, да речеме, јужниот сосед и користеле одредени ситуации кога некој рекол на некое место, на некој конгрес, ќе го држиме во Солун и тоа беше главното што се спомнуваше 5-6 години. Сега веќе има други работи, тие ги се подзаборавија. Или некој зборува за обединување на сите три дела на Македонија. Луѓе, ние кога ќе влеземе во заедницата, во унијата, нема граници. Пред некој ден се вратив од Европа со автомобил, нити знаевме во која земја сме, нити знаевме кај сме, освен што гледате по таблите, одеднаш се австријски, па се унгарски и така натаму. Сакам да кажам дека не можеме на таков начин, како што го спомнавте, споредбено да, сите имаа проблеми. Меѓутоа, овој проблем трае веќе 20 години. Трае веќе 20 години. Кипрскиот трае 40 и нешто години и Кипр си беше примен во Унијата. Имаше и други прашања меѓу земји, како што е Словенија, како ви кажа, сите си беа примени. Значи, едно од решенијата е дека ние треба да бидеме примени и тој процес за еден диалог културен како на европски земји треба да продолжи. Јас да ви кажам дека на моменти имам некоја илузија дека во свеста на и на грчкиот човек ќе влезе тоа што треба да влезе, дека нема закана, дека нема никаква потреба од такво ширење да речам, не само дезинформации, него и груби навреди за земјата, бидејќи сум во тој процес 5-16 години во Грција. И пак ќе се вратам на медиумите. Сето тоа го прават медиумите и партиите. Во еден период кога Грција имаше проблем со Турција, 2 години требаше тој процес преку медиумите да се одвива дека тука немаме, односно тие немаат со Турција таков тежок спор и покрај оној од нападот на хеликоптерот на Имија островот, меѓутоа после тоа преку музиката, преку спортот се надминаат и работи и почна една поблага атмосфера. Мислам дека со медиумите во двете земји и со изјавите на политичарите за една недела никој ова сето тоа ќе се заборави. Така,
Турција и Грција се уште се во војна, веќе ако гледам и на тој начин немаат подпишано примирија, двете држави се членки на НАТО. Они се под договорот од Лозана, посебно, да. Ме интересира колку пак Европската Унија го заборави Лисабонскиот договор 91-та година, кога таму во вистинска смисла на зборот Македонија не се споменуваш. Потоа со низа резолуции се надмина 91-та година, но колку се уште тоа е длабоко врежано или постои во тајните документи на Европската Унија? Македонија воопшто да не биде спомената како земја членка со такво име во Европската Унија. Видите, вистина е тоа така, меѓутоа во тие моменти, во тој период, Грција беше силна, грчката дипломатија беше многу активна. Ние бевме уште во една рана фаза на создавањето на еден апарат кој исто така ќе се носи или ќе парира или ќе тапка зад силните чекори што ја правеше богатата, стварно богата дипломатија што ја имаше соседната земја. Меѓутоа, не, ја не би се навраќал. Тоа е за мене надминато. За мене е надминато, бидејќи целата работа Европската Унија, знаете дека после тоа беше ревидирана. Да. Во 90... Да, не, веднаш после на следниот самит тоа беше надминато и кога се виде дека и во европските престолнини има свесни луѓе и има интелектуалци кои кажат дека ова е невидена работа. На тој начин Европа, за да се откачи, ја предаде целата работа во Обединетите нации. Сега е тамо процесот. Јас своевремено изјавив дека знаева и нашите раководители од пред 20 години, кога реков најмалку 20 години ќе трае ова, може и повеќе, може и во недоглед. Иако не сакам да се врзувам никогаш со датуми кои ќе кажат до 2015 Македонија ќе влезе. Нема да влезе ако не се решат одредени работи, ако не се надмине внатре прашањето кај тие земји, кај тие влади дека не да и помогнат на Македонија да го направат Балканот европско тло. Со услови не може да го направат. Постојано ќе имаат одредена или па може би така сакаат да имаат одредени, не би рекол жаришта, но одредени пунктови кај што ќе работат, кај што ќе инвестираат, ќе го изградуваат секое општество според одредени како да кажам нормативи што во моментот ќе ги донесуваат, некогаш ќе биде тоа патиштата, некогаш ќе биде тоа правдата, некогаш ќе биде тоа медиумите и така натаму. Проблемите постојат секаде, не се само овде. Овде се само моментално на масата и ние тие ги гледаме. На самиот крај од нашиот разговор, ме интересира вашето размислување за Украина и она што таму се случува. Украина требаше да влезе во Европската Унија, ја наеднаш се случи куршлус. Не, требаше да отпочне посилна фаза да го подпише... Да го подпише договорот. Да, договорот. Знаете, и во политиката, и во секојдневниот живот, силните одредуваат одредени правци како треба да се делува. Украина е огромна земја, голема земја, тамо дојде до еден, како да кажам, една промена во размислувањето визави Русија и визави Европската Унија. Нешто слично се случува и во Молдова, во Република Молдова. Она што Украина го има доживеано во пред неколку, 5-6 децении со гладовите и со така натамите со Русија, тоа не можат тие да го заборават. Меѓутоа, отвореността на земјата, и земјата беше членка на Обединетите нации како Украина и како земја, како република во поранешна, имаше посебен статус, ако се сеќавате. Значи, тоа е една огромна земја, богата земја. Меѓутоа, предпоставувам дека одредени состојби врзани за енергетскиот потенцијал на Украина ја оттежнува целата ситуација и чинам дека украинскиот производител сакаше само да добие, беше доста критикуван и заради Тимошенко, и заради други состојби во земјата. Ако видовте, тој седна и на маса со
со опозицијата, односно со, со тие што протестира, со лидерите, за да каже дека ова е само едно мало одлагање, за да добие, предпоставувам, во време. Веројатно, големиот джин знае и гледа дека одредени работи полека-полека се откачуваат од, да речам, од она што било некогашен состав на една од најголемите територијални територијални подрачја земје. Да, да, да. Ну, Советскиот сојуз имаше околу земји кои беа врзани со нејзе. Меѓу нив беше Украина, Молдова, како најблиска до Европската, до Европската унија. Така да, тука не е тоа дека украинскиот граѓанин мисли дека ќе живее подобро доколку е врзан само со Советскиот сојуз. Меѓутоа, мислам дека Европа треба навистина да стане големо европско семејство. Јас тука некаде ќе ви заблагодарам. Речи си 50 на минути сме во студиото. Благодарам на вканата уште еднаш. Почитувани гледачи, јас тука некаде ќе одјавам вечерашнава емисија. Се надевам сите оние кои што имавте можност да ја проследите, проследивте во живо, а сите оние останатите кои што вечерва беа на слава ќе може да ги погледнат и нашите репризни изданија. Уште еднаш ви благодарам и ви посакувам пријатна вечер. До гледање.